Во саботата во Центарот за култура Бели Мугри се одржа форум за рурален развој со граѓаните од источниот регион, на кој беа представени завршните активности за прогласување на Осоговските планини за заштитено природно подрачје. На форумот професорите од Шумарскиот и земјоделскиот факултет во Скопје зборуваа за придобивките и обврските што ги носи заштитеното подрачје во однос на развојот на земјоделството и шумарството на територијата на која тоа се однесува. Се работи за проект чиј носител е Македонското еколошко друштво, што се реализира во рамките на втората фаза од програмата за зачувување на природата во Македонија со поддршка од Швајцарската агенција за развој и соработка. Започнат е процес на дефинирање на заштитено подрачје на Осоговските планини. Веќе неколку години работиме на оваа проблематика. Покрај идентификување на природните вредности, секако се земаат предвид начинот на живот на локалното население, исто така потребите за користење на природните ресурси, одржливиот развој за кој што стремат општините во регионот. Сите овие информации се анализираат. Сега веќе имаме една предлог карта со граници и зони која што интензивно се дискутира со сите клучни страни. Многу е важно во ваквите процеси да се земе предвид и мислењето на особено на локалното население кое што директно зависни од овие природни ресурси, имаат тие обезбедуваат голем дел од нив приход од овие природни ресурси и затоа е многу важно да се дискутира отворено на оваа тема, особено нив ги интересира кои се тие дозволени забраните активности во едно заштитено подрачје. Генерално, значи на Осоговските планини скоро и да ќе немаме нели забраните активности во овој аспект, бидејќи само 3,6% од она што е предложено како заштитено подрачје се под строга заштита, тоа се некои карпести предели или долини на реки, така да сточарството и земјоделството воопшто не се засегнати. Тоа денеска овде заклучивме дури и дека земјоделските активности во регионот треба да се интензивираат во смисла нели на поддршка на традиционално сточарење, традиционални земјоделски нели активности, одржување нели на оние стари сорти кои што може да бидат пласирани нели како брендирани производи на од овој регион. Заштитеното подрачје треба само да заокружи таа слика и да им обезбеди на локалните нели жители да понатаму можат нели да бидат мотивирани да работат нели на брендирање на ваквите производи, може би нели сега не изгледа многу далеку, него мора да правиме некакви чекори за да дојдеме до моментот кога нели производите од Осоговскиот регион ќе излегуваат со повисока економска нели цена, ќе бидат со бренд. На форумот беше донесен заклучок дека заедно со процесот за прогласување за заштитено подрачје во регионот на Осоговските планини треба да се интензивираат и подржат активностите за традиционално сточарство и земјоделство. Сличен форум ќе се одржи и во локалното население во општините Кратово и Крива Паланка, кои се дел од северозападниот дел на заштитеното подрачје на Осоговието.